Над 26 пријави од граѓани за подкуп на гласачи и организирано носење на гласачи на гласачките места, забележала полицијата до 17 часот. Евидентирани се 8 лица како го фотографираат своето гласачко ливче, а 7 од нив се приведени на лице место. 4 случаи на фотографирање се забележани во Скопје, 2 во Охрид и 1 во Центар Жупа. 2 лица се приведени во Кавадарци и Мирковци, бидејќи се обиделе да гласаат во име на својот сопружник. Регистрирани се и неколку физички пресметки, за кои од МВР информираат дека работат на нивно расветлување. Една тепачка се случила на гласачко место во Горно Седларце, помеѓу гласач и член на избирачки одбор. Пресметката се случила поради нарушени меѓусебни односи. Од МВР информираа дека во текот на денот гласањето било накратко прекинато на околу 30 гласачки места, но главно поради технички проблеми. Полицијата не регистрирала сериозни нарушувања на изборниот процес, а оттаму информираа дека екипите на терен веднаш реагираат по добиените пријави. И во текот на вчерашниот ден, во полицискиот билтен се најдоа неколку инциденти поврзани со изборите.